Вообичаен летен ден низ битолски широк сокак, седнати на кафе, рашетани по сокакот и си го живеат денот, а топло и безвоздушно, што имаш чувство дека се топиш. Според метеоролозите, предпладнево беше сончево со умерена облачност, во пладневните часови ќе биде нестабилно облачно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално врнежите ќе имаат интензивен карактер, а повеќе се очекуваат во западните делови. Не е исклучена и ретка појава на невреме со град. Утринските се движеа од 12 до 20 степени, додека дневните во интервал од 24 до 37 степени. Ги прашавме битолчани за најавеното заладување. Добро, ќе биде. Сеа понеделник, вторник и среда рекоа заладување, ама еве уште нема ништо. Тоа ќе биде добро за Добро, добро, здравје. Не само за мене, и за сите овие што се болни ваму таму што се. Негативно. А сакате да се разлади малку или добро ви е на лето? Сакам лето. Сакам високи температури, ама не толку многу. Позитивно, јас го сакам да заврни тука, да се излади малце времето, да мени. Оти е многу притучно тука и жешко е. И тоа е. Што можам? Вие од каде ни доаѓате? Јас сум дојден од Австралија, од Сиднеј. Таму е подобро климата? А иста климата е како тука, така и таму. Сега таму само што е зима. Нема снег таму, али пак е 18, 15 степени сега моментално. Јас сакам да биде топло. Да? Да. А нема да ти пречи ако залади? Ќе ми пречи, бидејќи јас сакам да се капам многу во езерото или на базени. Па до некоја страна и позитивно и негативно, али овие температурни разлики прават големи проблеми со здравјето на луѓето, и на млади и на стари. УВ индексот денеска беше 8. Утре ќе преовладува променливо облачно време, попладне нестабилно со пороен дожд и грмежи, а дневната температура ќе биде во опаѓање. Од среда условите за попладневна нестабилност ќе се намалат.